Опозицискиот СДСМ упорно сака да ја додржи во јавноста темата за мигрантите, иако таа спласнува секојдневно. Од ВМРО-ДПМНЕ предложија своја резолуција во Собранието за јасна државна политика против нелегалната миграција, а премиерот Мицкоски смета дека обвинителството треба да се позанимава со СДСМ за изјавите дадени за мигрантите со кои создаваат страв и паника кај граѓаните. Но од друга страна, Венко Филипче секојдневно со соопштенија е во поход да ја спасува државата од опасност што според власта не постои. Додека владини претставници упорно потврдуваат нема тема мигранти, Филипче одговара: „Има, само вие не ја гледате.“ За многумина, упорноста на Филипче сѐ повеќе наликува на евтина политичка претстава што треба да ги зацкрие големите проблеми во неговата партија и неговата нарушена партиска поддршка и лидерство. Но не е јасно дали првиот социјалдемократ ќе си ја увиди грешката или пак веќе е тргнат низ Македонија и ги бара мигрантите. Оти ако најде барем еден, ќе му се оствари желбата Мицкоски да замине од функцијата како што премиерот и му вети.